Главната расправа против девет полициски службеници обвинети во предметот поврзан со трагичниот пожар во дискотеката Пулс во Кочани, која беше закажана за денеска, е одложена по барање на одбраната. Од Основниот кривичен суд информираат дека расправата за предметот е одложена поради барање на одбраната на обвинетиот Г.И. со образложение дека неговите бранители се ангажирани на друг притворски предмет. Заради интерес на медиумите и невладините организации кои ја следат работата на судот, ја информираме јавноста дека главната расправа за предметот со КОК број 7/26 против девет обвинети, односно полициски службеници поврзани со пожарот во дискотеката Пулс, насрочена за денес, 1 јуни, се отповикува по барање на одбраната на обвинетиот Г.И. со оглед дека се ангажирани на друг притворски предмет. Се наведува во соопштението од судот. Деветмината полицајци обвинителството ги товари за злоупотреба на службената положба и овластување, бидејќи со нивното непостапување ја овозможиле на дискотеката да добие лиценца за работа.